Откако во службен гласник на Република Македонија е објавена одлуката барањата во село Бања да припадне на општина Чешиново Облешево, градоначалникот Горанчо Крстев оцени дека постигнат голем успех, бидејќи тоа што не можеле да го добијат тројца градоначалници во нивните мандати, тој успел за само неколку месеци. Иако Бањата сега е во незавидна состојба, руинирана и запуштена, сепак врз основа на традицијата таа може да прерасне во значаен бањолошко-стопански капацитет од значење за општината, но и за регионот. Тоа од 2006 година престана, не работи, значи ние за многу краток период успеавме да си ја повратиме бањата во село Бање на општина Чешиново Облешево. Значи понатаму следува инвеститор или ЈПП јавно-приватно партнерство да можеме да овозможиме да направиме еден бањолошки центар што ќе биде од голема корист не само за Чешиново Облешево, туку и за источниот регион. Во наредниот период ќе се контактира со евентуални домашни и странски инвеститори кои набрзо би ја ставили во функција, бидејќи интерес постои одамна. Да, за сега има некои најави од Бугарија, има од Турција, има од Словенија, што сакаат странски инвеститори да влезат тука и да инвестираат во бањолошкиот центар во село Бања. Да, тоа си е традиција од знаат и нашите постари луѓе, тоа е било многу голем благодет за нашите граѓани и постари луѓе, значи да може да користаат и да си одат на бања. Инаку Бањата со работа целосно прекинува 2006 година, кога на локални жители кои се обидуваат да ја одржат во живот им беше забрането да стопанисуваат со неа. А повеќе деценискиот спор околу сопственоста над објектите на Бањата се водеше помеѓу општина Чешиново Облешево и Кочанската здравствена установа Општа болница.